Da li znate дека од вчера владата ги намали цените на стотина производи? Намалени се, во кај маркет се направени супер. Да, колку е реално за вас тоа намалување на производи? Нормално што беше пред неколку месеци. А купивте вие нешто? Да, некои производи све со цени и сите се намалени. А колку тоа ќе ви помогне да ви се подобри животниот стандард? Просечен е животот, ама ќе се изгора. Да, па пријавија они на телевизија кажа. Колку за вас е реално тоа намалување на цените на производите? Видиме, не знаеме унапред да кажеме. Треба да ги покачат пензиите. Пензијата не ни е покачена. Со 12.000 и со 13.000 се живели. А вие дали нешто купивте од тие стотина производи кои беа поевтинети? Од денеска. Дали нешто денес купивте? Не, ништо. Колку тоа ќе ви помогне да ви се подобри овај животниот стандард? Тешко. Тешко, многу тешко. Да е само производите. А кај се лековите? Кај се сметките? А што ќе јадеш, што ќе пиеш? Нема живот. Кажува дека ги намали цените, меѓутоа ние не сме отишле во продавница ради тоа што не ни остануваат, не ни останале до сега за да отидеме да купиме. Треба да имаш пари па да одиш. За вас колку е реално тоа намалување? Значи, не е реално ради тоа што треба да се покачат пензиите како растат и цените, а не сега ги намалуваме производите, а не се намалени. Не се намалени, не може он мене што ми треба приход дома да пренесам да ми каже што е намалено, што не е. Треба да покачи за и ние да влеземе у истите продавници кај што сите флегуваат. Па, слушам дека неколку артикли ќе се намалат, не знам, ние се уште не знаеме владата кои артикли има намера да ги сманува. Тоа, друго... Колку мислите дека се тие цени реални за вас? Па, реални со, мислам, со животот не се толку. Многу се скапи, но веројатно владата, државата има резерви, кај што може да ги покрие овие. Например, и малку да им олесни на граѓаните. Колку тоа ќе ви помогне да ви се подобри животниот стандард со ова? Мислам дека минимално многу е, така. Гледавме, да, слушаваме, да. Колку е реално тоа намалување на продавниците? Ништо не е реално. Не е реално ништо. Зошто? Затоа што јас сум инвалидски пензионер, зимам 13.000 денари плат, пензија. Што да правам со 13.000? Дали струја, дали вода, дали ово, со што викат да живеаме? Што ако ги намалили цените? Колку овие цени мислите дека ќе ви го подобрат стандардот на живење? Ништо. Како можеме тој да взима 150.000 денари и ја да взимам 13.000 денари? Таа министерка, како не е сраме? Јас сум гласал за нив, али ова е срамота невидена. 13.000 денари, што ќе правите вие со 13.000 денари? Може да живеете? Со што 30 денари, по 300 денари? Па не сум јас сам, четворица дома, четири души. Некој ќе ти даде на гости. Што ќе правиш? Нешто ми е познато, не протам вести. Повеќе мајка ми има да каже за ова. Све се лопови и преваранти. Толку од мене. Кажете ми колку за вас е реално намалувањето? Плати стојат у место, пензии стојат у место. За кое намалување збориме? Колку тоа ќе ви помогне да ви се подобри животниот стандард? Па ако качат пензија, пример, 20-30%, окей. Не сакам секој да се меша у сите пензионери. Има пензионери што не им треба покачување. Има пензионери што немаат доволен работен стаж, имаат мали пензија. Не заслужили, по мое. Не заслужили да дојде како мене, затоа што нема работен стаж. Тоа тука нешто за мене, не штима. Не сум за тоа. Сакам секој да има, ама не може некој со 10-15 години да има пензија, како ја што имам, од пуна пензија, да биде равен со секој така. Такво нешто не постои. Е сега, како тоа ќе си го усагласи државата, аз ја па неизина работа. А има луѓе што немаат пари. Тоа сум сигурна, ама
ако некој треба да им даде, треба да им даде нивни, ама не држава. Еве, ја ви кажам. Колку мислите дека овие цени ќе им ги подобрат стандардите на живење на тие луѓе? Што се мене тиче, на пример, еве да ме прашаат мене сакаш ли покачување на пензии, не е важно колку имам. Јас сум сама. Нека ги дадат на некои други што немаат, неголи ја да земам пензија за сам човек. Сега ми кажувам, оти сум сама, можам да поминам со оваа пензија, без разлика колка ва е. Не е мала за мене. Молим да. Дали знаете дека вчера владата ги намали цените на 100%? Ама не знам како е конкретно подуѓаните. А дали нешто купивте од тие производи, нешто што беше намалено? Не сум купила. Колку од вас ќе ви помогне да се подобри животниот стандард еве со овие намалувања? Ништо не ме да помогне. Ништо. Ако е тоа од август 10% на тие цени, тогаш беа високи цените. Посебно за нас пензионерите, тоа е страшно.